сите. Врз основа на член 43 од статутот на општина Битола, свикувам седница на комисијата за статут и прописи на Советот на општина Битола, 20.12. почеток 11 часот, имаме потребен кворум за работа на комисијата, го предлагам следниот дневен ред. Точка број 1, одлука за утврдување на предлогот за воспоставување меѓуопштинска соработка помеѓу општина Битола и општина Демирхисар, и точка број 2, решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈКП Водовод Битола. По точка број 1 од општина представник Вики. Добар ден на сите. Да, благодарам. Значи ги добивте материјалите, значи го добивте предлогот од страна на градоначалникот за воспоставување на ваква меѓуопштинска соработка. Знаете дека согласно Законот за основно и средно образование, општината е задолжена да го организира превозот на учениците. Во исто време, од друга страна, во општина Демирхисар исто така постои јавно предпријатие како Кајнас за превоз на патници. И сметаме дека на ваков начин, ако направиме на ваква меѓуопштинска соработка, ќе го олесниме превозот на учениците. Бидејќи се работи за села, имаме 3 линии. Носиме значи ученици од неколку села, организирани во 3 линии од општина Демирхисар. И можам да кажам дека во моментот уште немаме воспоставено, имавме јавна набавка, меѓутоа ете веќе почна школската година, овие линии уште не ни се избран, односно не избран провајдер, превозник кој што ќе ги превозува овие деца. И сметаме дека со една ваква меѓуопштинска соработка ќе го олесниме овој дел, со тоа што ќе биде во наша корист, значи јавното предпријатие ќе го организира превозот од тие села до Демирхисар, а општина Битола значи ќе со таа редовна линија Демирхисар Битола ќе се организира останатиот дел. Се работи значи за ова година школска за 30 деца од општина Демирхисар. Меѓутоа секоја година тој број се менува, кои што учат во средните училишта во нашиот град. Благодарам. Прашање, колеги? Доколку нема, преминуваме на точка број 2, решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈКП Водовод Битола. Представникот ЈКП Водовод ќе бидам јас како вработен таму и ви известувам дека оваа измена на статутот се однесува само на адресата на предпријатието, односно знаете дека ЈКП Водовод управната зграда ја стави во функција и негде од оваа година јули или август 2023 управната зграда е на улица 16 број 4Г. Тоа е единствената измена во статутот на ЈКП Водовод. Доколку имате прашања, доколку немате, ги ставам двете точки на гласање. Точка број 1, одлука за утврдување на предлогот за воспоставување на меѓуопштинската соработка помеѓу општина Битола и општина Демирхисар, кој е за, 3 за. Точка број 2, решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈКП Водовод Битола, кој е за, јас иземам од гласање 2 за. Благодарам за присуството и исцрпен дневниот ред.